Македонија е мало парче на земјината топка, но гигантска со историското, културното и уметничкото наследство. Моќните цивилизации оставиле на овој простор неизбришливи траги, зданија што се вишат кон небото, градби кои сраснале со македонската почва, блескави ѕвезди од Гутенберговата галаксија. Кога сето богатство на плотна убавина, човечка мудрост и духовна возвишеност би се опишало лаконски, би рекле само едно. Ова е раскошна книга на творечкиот самопрегор на една земја, на нејзиниот народ. Ова е Македонска енциклопедија. Земјата што му ја дала писменоста на словенскиот народ, сочувала наспроти честите пљачкосувања и опустошувачки војни, богата библиотека книжевни паметници. Пергаментниот фрагмент од Посен Триод, испишан во 13-тиот век, припаѓа кон големиот опус сакрална литература, исто како и Струшкото четвороевангелие. Тоа е книга на мајсторот 17-тото столетје, што знаел да ја обедини убавината на мислата со естетиката на ликовниот израз, внесувајќи жив дух на едно време и одржувајќи ги древните традиции. Кон македонската книжевна ризница припаѓаат и ерминиите, зографски и копаничарски прирачници, неопходни во настанокот уметнички дела. Сами за себе ерминиите се уметнички бисери. Судејќи според репрезентативните примероци, тоа се книги со калиграфски текстови, украсени со винети иницијали, илустрирани со цртежи и во раскошна подврска вкоричени. Македонската збирка ерминии е колку интересна, исто толку и слабо проучена. Научната обработка со која се одбележува нивната содржинска страна, културно-историско значење и ликовната убавина е скромна. Солидната класификација ја има извршено научниот работник Ѓорги Попатанасов. Според резултатите од досегашните истражувања, може да се заклучи дека во Македонија постоеле три типа ерминии. Најстариот од нив е сочуван во руски препис од 1599 година, а тој тип ерминија е составен од велешкиот епископ Нектариј кон крајот на 16-тиот век. Во овој најстар тип македонска ерминија се дава опис на инструментите со кои што работеле македонските зоографи, а исто така се дава опис на тоа како се правеле боите и како се подготвувал материјалот во кој што тие цртале. Вториот тип ерминија, кој е познат во науката како Светогорска ерминија, е составен во Света Гора од грчкиот монах Дионисиј во почетокот на 18-тиот век, а подоцна кон крајот на 18-тиот век или во почетокот на 19-тиот век е преведена од зографскиот монах Иларион. Во овој тип македонска ерминија, покрај оние дејности што се опишани во така наречениот Нектариев типик, се дава исто така опис на тоа како изгледаат светителите и другите евангелски и библиски сцени, а исто така се дава и опис на некои зографски техники. Овој вид македонска ерминија е најраспространет во Македонија. Третиот тип ерминија, од кој е сочуван само еден примерок, во него се даваат опис, се даваат образци, цртежи според кои се цртало во нашите цркви и манастири. Од овој тип ерминија е зачуван само еден препис, тоа е преписот на банскиот зограф Тома Вишанов Молеров, кој се чувал во архивот на банските зографи во градот Банско во Пиринска Македонија, а сега најверојатно е пренесен во Софија во некој музеј или некоја друга институција. За пошироката важност на ерминиите и некои нивни јазични особености, Михаил Георгиевски вели: Истражувањето и проучувањето на македонско книжно наследство е благородна и достоинствена работа. Во него се среќаваат различни библиски, литургиски и други богослужбени текстови, но меѓу други текстови се наоѓаат и книги, така наречени ерминии, кои што содржат рецепти за иконописците и реставраторите. Тие не само што се важни по своја содржина, него тие се значени и по својот јазик, бидејќи се напишани на македонски народен јазик, тоест на говорите од каде што потекнуваат нивните автори. Бидејќи повеќе автори потекнуваат од Западна Македонија, според тоа и поголемиот број на ерминии се напишани на македонски народен јазик, тоест на галички дијалект од западното македонско подрачје. Иако ерминиите како творби, како книги се значајни и по содржина и по јазик, не се доволно проучени во македонската наука. Затоа се наложува на македонската млада наука да изврши подетално и поцелосно нивно проучување, како од јазичен аспект, така и од содржински. Со тоа ќе се даде драгоцен прилог во историјата на јазикот и историјата на уметноста. Македонската колекција ерминии ја образуваат книжевни паметници од понов датум. Тие се содржински речиси истородни со прочуената зографска ерминија на Дионис од Фурна. Ги содржат техничките и иконографските правила за зографисање во духот на доцновизантиските сликарски традиции, негувани на Атос. На мајсторите им диктираат прецизен иконографски распоред во црковниот простор, строг и препознатлив изглед на библиските ликови и јасни композициски решенија. Од раката на наши мајстори, зографи и копаничари настанале бројни ерминии. Од доблесното велешко семејство зографски произлегла ерминијата на народен македонски јазик, збогатена со краснописно писмо и илустрации. Постарата ерминија на прилепчанецот Христе Хаџиконстантинов е препис од руско-старославјански оригинал, не помалку убава со украските и подврската во однос на претходната. Кон средината на 19-тиот век, некој за нас непознат зограф ја краснописал ерминијата што ги обединува македонскиот говорен и црковнославјанскиот богослужбен јазик. Секако дека и најталентираниот преродбенски мајстор од Македонија, Дичо Зограф, имал своја ерминија. Украсена со иницијали и цртежи во златеста боја, таа е еден од највпечатливите примери ерминии воопшто. Што практично значи ерминијата во настанокот на едно дело? Прво, таа диктира темелен процес на подготовка на зографите според строги правила. Технологијата на иконопис и живопис била различна, при што старите мајстори употребувале соодветен прибор. Како настанува иконата? Еден од последните иконописци во Македонија, зограф Крсте Колоски, ги одржува столетните традиции според сопствена ерминија. Патот на настанокот икона е долг и макотрпен. Прво се зема добро одбрана штица по мерка за саканата икона. На неа се затега, односно се лепи платно, за да служи за арматура. Штицата со платното се грунтира, односно се напојува со сврзно ткиво, по што се минува на така нареченото алчиосување. Старите мајстори покривањето на платното со гипсен слој го именувале алчиосување. Кога алчијата ќе се исуши, се струже и рамни, сѐ додека не се добие беспрекорно мазна површина. На мазната површина се бележи иконата со јагленче, а след тоа се исцртува со молив. Амболијата се подготвува на посебна мермена плоча, а потоа со неа се врши премачкување на иконата таму кај што ќе има позлата. Добро обележената икона се подготвува со амболија за варакосување, односно позлатување на одредени места. Варакосување или позлата значи нанесување тенки златни ливчиња со четкичка изработена од опашка на верверичка. Полирањето на златото се врши со ахата, направа со која измазнетото злато добива силен блесок. Следниот чекор, според ерминијата, би бил така наречената чаканка. Тоа е везење или гравирање на златните места. Дури тогаш се почнува со боење на местата кај што ќе дојде ликот или композицијата. По боењето се врши финосување на сите делови, а особено на одеждите на светителите со светлини од златни жици, кондили. Конечно, иконата се лакира и потпишува од зографот. Во антиката и средновековието, како на запад, така и на исток, ѕидното сликарство заземало важно место во културниот и духовниот живот на човекот. Постапката на живописање ќе ни ја демонстрира искусниот мајстор Спасе Спировски. Оваа техника го добила името по тоа што сликањето се изведувало на свеж малтер, на италијански наречен фреско малтер. За правење фреско малтер, нашите мајстори обично земале вари слама, а поретко во досликувањето додавале и некои други врзива, како јачменово брашно, провриена и столчена елкина кора, говедска жолчка и слично. Пред да се отпочне со малтерисување, ѕидовите што ќе се живописаат се топат со вода. По нанесување на првиот слој, следниот ден се нафрла вториот, наречен сликарски слој, чиј состав е истоветен со првиот. Површината на фреско малтерот кај нашите средновековни споменици е мазна. Тоа е постигнато со долготрајно мазнење на свежиот малтер. На живописувањето секогаш претходи подготовка на цртежи, кои изведени на картони се пренесуваат на готовата површина фреско малтер. Пренесувањето на цртежот се врши со остер зашивен предмет, обично изработено дрво, или преку издупчен цртеж со втиснување истолчен дрвен јаглен. Се слика со разредени бои. Прво се нанесуваат основните тонови на одредените површини, а потем се почнува со живописање на фигурите и композициите. Откако зографот ќе го повлече последниот потег со четката, фреската го отпочнува својот долговековен живот на убавина и блесок. Во еден природбенски храм, селската црква во Вевчани, го следиме живописот настанат според строги канони на мајсторите зографи. Текстот од Ерминијата на нашиот врвен иконописец Дичо Зограф вели: „И во куполата живописај Христос Вседржител, фигура со благословувачка десна рака, а в лева држи Евангелие за денот на страшниот суд.“ Тајната вечера се живописа вака: куќа со големи сводови, а на средината трпеза. Исус седи на средина, а околу него апостолите. Јован е налегнат, а Христос го благословува. Јуда Искариотски, млад и без брада, е одделен и посегнува кон чинијата да макне. Молитвата на гората се живописа вака: мазни гори. Христос е на колена и гледа нагоре. Над него ангел со крст в раце. Зад Христос спијат трите апостоли: Петар, Јован и Јаков. Предавството Јудино се живописа вака: Христос во Гециманската градина на десно и простум. Јуда го прегрнува да го бакне. Околу него многу војници со оружје, фенери и свеќи. Христос пред Пилат. Пилат седи на престол. До него Евреи, а тој си ги мие рацете. Од десната страна стои Христос со врзани раце, држен од вооружени војници. Распијатие Христово се живописа вака. Христос прикуван на крст. Лево и десно од него се распнати два разбојника. Одесно е мајка му со други свети жени, а лево е Јован Богослов како плаче. Погребение Христово се живописа вака. Нов гроб од мермер. Одгоре е положен Христос, околу се Богородица, Јосиф, Јован Богослов, Никодим и мироносниците. Воскресение Христово се живописа вака. Плочата од гробот е тргната, а врз неа ангел. Околу гробот светите жени и многу војници. Христос е над гробот, со знаме во десната рака, а со левата благословува. Нашата колекција ерминии, во споредба со слични од светот, е вонредно драгоцена збирка од книжевни паметници. Ако се исклучат неколкуте однесени во Бугарија, Русија, Грција и во некои други земји, ерминиите се чуваат во ракописните фондови на нашите институции. Во Одделот за манускрипти при Филолошкиот факултет во Скопје нотирани се три. Во Народната универзитетска библиотека „Климент Охридски“ се чуваат неколку оригинали и фотокопии. Во прекрасно уредената галерија на Крушевската црква „Свети Јован“ се наоѓаат повеќе вредни примероци. Архивот на Македонија и Архиепископијата се исто така сопственици, како и зографот Јордан Донески. Македонската колекција ерминии е сериозен научен предизвик. Таа нуди разнообразен материјал за истражување на нашето културно минато. За историчарите, ерминиите се уште еден драгоцен пишан извор. За историчарите на уметноста, тие се уметнички дела и појдовна точка за исследување на иконологијата и технологијата на средновековното сликарство. За јазичарите, ерминиите значат буен извор на лексичко богатство. Токму затоа обстојниот научен третман е неопходен за нивна валоризација и целосно расветлување на нивната историска, книжевно-јазична и уметничка компонента.